И здраво, јас сум Алекс и денеска тука сум со Виктор. Како си, Виктор? Феноменално. Ова прекрасна вечер. Ти како си, Алекс? Прекрасно, зашто? Добар сум, добар. Да, одвај чекав да га снимам. Да, и зашто е оваа епизода? Не до толку, ама Од која Судир на серија? кралји. Песна на огин и Да. мас, така. И ова ни е практично продолжение на прошлата епизода. Не, од Игра на тронот. На прошла епизода, Да. не знам како е да тоа. Да, не знам точно како е да. Да. Кога ќе биде аплоднати, ама да, предпрошла или прошла, Да. така нешто. Да, затоа га чекав. Да. Ова е ка прв продолжеток на епизода. И, да, ова е втората книга у серијата од Да. пет за сега За излезени. сега. Треба уште две. Да, за сега. Ако излезе некад, дај Боже, дај Исус. Ама да, ова е втората у серијата и продолжува каде што заврши прошлата книга. Но, како и сите книги кои што се од оваа серија, почиња прво со пролог, со кој што не воведува директно у книгата. И тука продолжува трендот со ликот преку кој што го гледаме прологот, а умре у самиот пролог. Или одма Да, после да, тоа е прологот. Да, тоа е класика за Тоа Џорџ Р. Мартин. Да, тоа е класика. И сега, овдека, едно нешто што не го спомнавме во прошлата епизода, нели, од кога Нед дознава за деца на Серси, му праќа писмо на најстариот брат, на следниот брат од Барафион, и помалиот брат од Роберт, Станис. Станис е, според мене и многу други фанови, најдобриот лик у цела серија. И е мојот омилен. Затоа го викамо Stannis the fucking Menace. Да, да, тоа сакав да спомнам. Почна, нели, и книгата со пролог, кај што ги има твојот омилен лик. Рачунав да го спомнеме прологот, па после те прашам за него некои ствари. Сакаш да зачекаме или сега? Ајде да го довршим прологот. Го гледаме Станис и неговите послужници на Dragonstone. И гледаме низ неговиот мејстер, Кресес, што му бил практично татко, пошто неговите родители имаат починато, уште Да. кој бил многу мал. Ама и ги гледаме неговите корт, го гледаме самиот Станис, неговата десна рука, Давос и неговата Давос. магична, но, добро, не вештичка, Помошничка. Да, помошничка и свештеница на богот на огинот и сонцето Ролор, Мелесандра. Кресис ја мрази Мелесандра. For obvious Океј, како reasons. го сакаш? Не, не разбирам како го сакаш Станис, а га мрзиш Мелесандра. Ја не Океј, реков зашто дека га ја, мрзиш не, Мелесандра? не реков дека ја мрзим. Ја реков дека мејстерот ја мрзи. Мејстер Кресис ја ја мрзи. Ја те разбрав, ти га мрзиш. Да, Ја не, така те слушнав, така те разбрав. Ја. А мејстер Кресис ја мрзи поради тоа што го гледа Станис ка негов син и мисли дека го води кон лош пут. Зашто она и нејзината магија работат на жртвување на луѓе на огнот. И она многу сака да жртвува луѓе на огнот. Омилено нешто и е. She loves that shit. Зашто она мисли дека Станис е митски херој што ќе го спаси светот од ова, The White Walkers. Да. Може само нешто? Мислим дека не го Да. мрзи, не ја мрзи само ради жртвувањето, зашто прво и прво Ралор е ка своја религија, што не е на Вестерос, нели, на тој континент, е од Да, друг да. континент. И самата помислила дека го води спрема тој пут, дека го води спрема да се отргне од боговите, да се отргне од правата вистина. Мислим дека Да. деловно заради тоа, не само зашто сака пали луѓе, зашто овој дел уште нема почнато да ги пали толку луѓе, ме разбираш? Или тоа ќе почне понатаму поиќе, кој ќе бие Lightbringer у муабет, зашто уште не го немамо Lightbringer. Не, ама затоа реков као она плюс го мрзи, пошто он плюс ја мрзи неа, то ест, пардон, пошто она мисли дека го води Станис кон грешниот пут, да се откаже од боговите кон овој радикален, нели, Да, радикален начин на живеење, да, да. Да. Ама да, и чуекот има пробано, нели, да го тргне Станис од неа, ама не е успешен и не гледа друг избор освен, нели, да ја отрова. Да, да. Ама, тоа не му иде. И поради нејзината магија, она успева отровот да го пренесе на него. И он умира. Да, да. Океј, ова е повеќе од серијата, мислим дека не сум сигурен дека се спомна толку книгите. Ама колку години има Мелисандра? Колку е стара? Не, мислим дека усвој нејзиното годиште у книгите не е специфицирано, ама се разбира дека е многу стара. Не, затоа викам повеќе од серијата. Да, не, затоа навев ова дека повеќе од серијата. Да, има лик на млада, мислим. Као млад лик, не се. Да, и прилично млада, да, да. Мислим дека повеќе пати објаснен е као ува. Да, се кажува дека е ува. Ува, да. Мислим дека. Ама да, нели, да, да. И у разлика меѓу книгата и серијата, у серијата, нели, као, да, у серијата, Станис као вистински верува у тој бог, у книгата пак, не дека не верува, ама не е толку радикален кон тој бог. Као гледа, овие седум бога, океј, don't do shit, ово има барем вистинска магија. Да, да. Тоа би рекол, Станис ги има таа римскиот поглед спрема религија. А работа, работа. Онда ќе жртвуеме шо треба. Да. Разбираш, зашо римјаните, поточно бизантиците, има станато христијани? Зашо сониле сон дека ќе победат борба, ја победиле, и вика, се сме христијани, толку ни требаше. Не биле византиците, биле римјаните. Византија се формира после падот на Западното римско царство. И тогај дури не е Византија, туку Источното римско царство, Византија е само модерен термин. Никад не се викале Византија. Небитно. Не е важно. Ама да, он гледал како, ако работа, работа, не е толку радикален и, нели, побожен колку што е у самата серија. Да, да. Не е толку да жртвува деца, туку е тоа, луѓето што ги жртвува, ги жртвува стратешки, зашто свекако дека ќе му прават проблеми после. Да. Затоа е ка, океј, две птици со еден камен, како идеше тоа, нели? Да, two birds with one stone. Да. Затоа го почитувам, Станис. Да. И плюс, као, нели, и он тука почињамо, гледаме неговото као барање, нели, за да стане крал на Седумте кралства, пошто он рачуна, он е човек фокусиран околу правда и, нели, околу држање на праведност и околу закони и као duty. Да, да. Да, да. Да. Тоа баш исто ќе се вратим кај Маркус Арелиус, нели? Не сака да биде цар, туку се осеќа дека мора да биде. Да, дека он е задолжен, дека он е задолжен да биде цар. Као он не ќе да биде цар, ама он е као задолжен и пошто он мисли дека неговата, ова, неговата duty е да биде цар кон народот и он затоа тоа го прави. И он е фер. И затоа, нели, едно од главните нешта кои што он е као доброто не го брише лошото и лошото не го брише доброто. И затоа, нели, тоа, затоа и пример луѓе како овој, како се викаше, што му е десница, десна рука? Давос? Не, Давос, да, Давос го следи. Плюс. Па да, Давос му е десна рука. После се кажува зошто, кој ќе ја носи, нели, под Storm's End, нели, кој ќе влага во тунелот, тога се потсеќа Давос на приказната, како. Да. Ама да, мене Давос ми е поомилен карактер, ама добро. Адам. Мислим дека зашто е POV, затоа е повеќе ми се свиѓа, ама е. Да, да. Не, генерално, I like, ја го сакам целиот тој камп, нали, кој да се рече. Посебно тој морнарот кој се викаше. Што му е другарот од Давос. Да, да, другар му од Давос. Тој е пиратот. Е. Да, да. Е, Саладор Сан. Тој. Да. Да, окей. Да, окей. Окей. Следниот чаптер со кој што продолжуваме е со ќерка му на, нели, на Нед. Да. Нед само што му беше главата пресечена. Арија, која што беше као фатена од Џори, нели, од Night's Watch, и ја сече косата да ја носи на север кон нејзините родители. Она, нели, многу јасно као, многу као, нели, у шок, нели, таму што виде татка како го утепаа пред неа. И овој вика, ти, нели, не си момче, се си, не си девојче, се правиш момче. Да, добро. Да, you're a man. Да, тоа сакав да спомнам, зашто спомнавме, нели, и прошли пат, дека, а да, на кога може некој да рече за 10-годишно дете дека има фаца на коњ, ама во овој случај тоа е корисно. Да, да, да. И она е као, damn, ќе те носим, зашто татко ти ме замоли, беше добро човек, ќе те носим на север и ќе те носим у Винтерфел. Ама има време, се тргнува. Да, понатаму. Исто, ама да, и кога се Кои се други со нив? А, други со нив, други, кои се со нив? Заробеници ми е кој што е еден од копилината на Гендри не е заробеник. Има неколку деца што се и некои заробеници. Да, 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 да. Да, да, и Гендри. Некои заробеници, и оние децата што путува заедно, ама и, да, и Гендри, да, ама и заробениците се тројца што се само затворени у кафез. Роџ и Бајтер, што се као серијски убици, и еден мистериозен човек, наречен Џекен Хагар, Ама, значи, не спойлери. кој што е многу битен за понатаму. Ако е најбитен, да го спомнуваме сега. Добро. Следното е, продолжуваме со следната ќерка, Санса, која што исто го само што го виде татко е како fucking умре пред неа. И исто е травматизирана. И Џофри, зашто е шупак, ја носи да го види ова, Односно, не, ово татко да, е да. Не, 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 главата. Да, га носи, зашто главата не е пратена заедно со телото на северот, зашто телото е пратено на северот, главата е оставена над градските капије да скапува на колес, нели, навиена. Ама, се не сеќавам дали тоа беше само у книгата или беше така дел од серијата. Ама, серијата, пардон, не беше. Да, да. Да, и кој сака се мисли у моментот дека ќе го турне, ама, као, да, зема ја допира. Да, има, нели, турнамент у името на кралот Џофри и џуџето, што, the Tyrion, the Imp, King's Landing, што татко му прошлата книга го праќа да го заменува како десната рука на кралот, додека он ја води кампањата против северот. Турнирот. Дека Џофри нормално одржува турнир за самиот себе, зашто стана крал. Што, како може, нели, крал без да одржи турнир сам за себе? Да, зашто стана крал. Како може? Да, па добро. Да, и, нели, стандард си зема, го праќа ова, да, уствари, да, тоа, да, го праќа кучето и, нели, тоа со Сер Дантос, нели, ќе го тера ова да пие, тоа е подоцна беше. Не, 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 овдека е, уствари, да. Сер Дантос ќе дојде и ќе биде као премногу, као пијан, и Џофри ќе нареди, ќе биде многу љут за тоа, да биде удаен со вино. Као ќе го тера човекот да пие вино, вино дури не се удаи. И Санса ќе успее да го спаси преку, нели, као, Да. А, лоша среќа да утепаш човек на твојот имен ден. И он вика, а, да, во право си, ќе го утепам подоцна. Чекај, окей, ова е за турниров, да те прашам. Ваке, за принц, дали треба биде тажен или среќен кој ќе умре татко му? Шо мислиш? У случајов знаеме дека Џофри е среќен, ме разбираш? Depends колку го сакал татко. Ти, според тебе, ти ако беше принц, чекаш ли да умре татко ти или не? Дали би чекал да умре? Да, ама као не би бил среќен за тоа. Не, не би го чекал татко ти да умре? Прво сега, тато умре побрзо, тато умре побрзо, тато умре побрзо. Не, не, тоа, пардон, пардон, не, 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 пардон, не ти е прашање. Да, би бил тужен, не би го чекал тоа. Пардон, грешно те разбрав. Не. Ама, гледај, не можеме да знаеме. Не, не, не си син на крал, што правиме? Не. Не може да знаеме. Но. Што е? Ја би платил некој да ја заврши работата побрзо. Ти би чекал? А? Имаш читано Макијавели? Психопат. Психопат. Е, па знаеш, онда. Да, Макијавели вика. Значи, секогаш да ги, нели, да ги користиш луѓето со, да ги држиш у ред со, нели, со зло, no, тоест, it's always better to be feared than loved, не. Не, окей, ги имам читано Макијавели, ги имам читано и нигде нема тоа у книгите, Виктор. Нигде нема. Ама да, нели, после Да, ама тој дел кај што треба да контролираш луѓето преку страв или нешто, нигде го нема, туку е, треба да им покажеш дека ќе ги казнуваш ако направат лошо. Треба да, ама увек е поубаво да те сакаат него да се плашат од тебе. Да, да. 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 Да, да, те мрза. Да, и тоа е као miscontribution, тоа сакав да речем, као поубаво е да, ова, да те сака него да те мрза, пошто, нели, моментот кој ќе, ништо нема да имаш сила, ќе, оно ќе стане бунт врз тебе. Да, не знам кој го прочитал и го разбрал така. Не знам, свака му чест. Ама не, но ја го користим се тоа за Африканци, зашто и така го разбира. Е, да, да. Добро. Е, тоа е основа на политика. Да, не, окей, важно е зашто после тоа ќе им се деси на овие. Ама да, и да, Тирион доаѓа и као, шо правиш? Јас сум Hand of the King, и Џофри као, what? Да, да. Да, да, тоа и... Да, и он доаѓа меѓувреме со неговите Mountain Clansmen, што не ги спомнав прошли пат. Слушај, да, не, не, да, да, добро, да, и Брон, што ме ка витез, десна рука, А, и нешто друго. Добро, да, и да, тоа е важниот. Подрик. А, да. Окей, да. А, и него. Да, што го носи од, да. His whore. Да. Шеј. Со тебе. Буквално го носи тој, кај што му вика, немој да Гледај ме кога го правим тоа. Со тебе, у King's Landing, вика, "Fuck you, dad. Fuck you. Да. Kill him, I'm a grown. Look at me do it, bitch." Да, и после ќе работа кај Санса, ама добро, не прво. Ама да. Да. И да, Тирион се качува на ова Hand of the King meet, ова, да, council meeting. Е ка, "Hello", и Серси ка, "Шо кур праеш овде?" Е ка, "Јас сум Hand of the King, еве писмо." А Серси ка, "Fuck you, everyone, get the fuck out." Не. Да, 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 не може да го искине како писмото од Лорд Едард. Шо? А, да, да, у прошлото беше, да. Го брка, зашто не беше, не, уште одма го брка. Нели? Само што станува крал. Да. И кучето го става, нели, на негова место. Интересно само е да Чед, братот е стар, ама братот е, може е најбуквално најдобриот, да, ама мечот од цела серија. Као, може би освен Џейми со двете руке, ама кај ипак. Не, туку едноставно го, да, го брка и заминува. И не иде кај Дени оваа книга. Оваа книга заминува. Да, и свите, не свите. Џофри и Серси, да, се плаша кај кого ќе отиде. Заш книгава се вика Судир на кралот. Да, заминува. По друго име, да. Иначе е позната како Војната на петте кралеви, нели? Затоа. Да. И автоматски се плаше дека ги збркаат од еден, дека ќе кај некој друг. И, да, и уште у пензија е еден од најдобрите. Замисли го неговиот прайм како бил. Да, братот, у неговиот прайм бил буквално сам влегол у, како се вика, да, имаше сам влезено у замок, да, кој има извадено кралот од затворот у замокот и сам го има извадено кралот од замокот. Единственото што му се десило е добил као една стрела у позади грбот. Да. That's it. И ништо му било, одма му прошло ка на кутре. Океј, да. И тој беше главниот што ги водеше, нели, Кингсгард. На негово место Џейми го става. Да. Што моментално не е тука, и ќе го промовира. Зашо? Да, на негово место го става Џейми Ланистер. Не, мислим дека знае. Ама, што Мислим дека татко му знае. И што не знае дека бил фатен. Знае дека од северњаците. Да, добро. Не, тоа таа информација, ама зборим, татко му знае, зашто, нели, разбиена беше неговата војска што го имаше опседнато Риверленд. Нели? Татко му знае. Иако овдека ќе се правиме дека у Кингс Лендинг се одлучува нешто, не се одлучува. Да. Моментално све одлучува татко им, да, нели? И, да, ама не, затоа викам као, ама да, затоа мислим дека они дознава ова, со кој Тирион доаѓа, кој кажува на Серси, нели? Аха, брат ни е фатен, ја можам да го добием брат ни назад. Не, ама Тирион не би зборел така за брат му. Мислим дека не памтим точно од меморија како беше. Он е единствено од фамилијата што го, не, Тирион единствено Џейми го поштува од неговата фамилија. Другите сви да ги мрзи, ги нејче, чем тирај. Освен, нели, пожинатиот чичко, ама тој не се рачуна. Да, окей, добро. Серси го кара Тирион и Тирион вика: "Ха, fuck you." Ама да, ама да, и зема, нели, стигнува и се кара со Серси, нели, зашто има направено Џофри, да, све глупостите што ги има направено и како све довело до, нели, сегашна ситуација. Да, да. Нели, да, ги има опијането со јако вино. Серси за како Лансел има помогнала да го тргне Роберт. Да. Да, дека го има опијането, да, му објаснува. И да, и тоа е тоа главното нешто што се дешава во овој чаптер. Да. И нели после се наредно е Брен, така имамо, кој пополеко ги открива неговите магични моќи. Не, ајде, кажи ти. Да, нели, он се буди, нели, на крајот на прошлата книга, мислим. Да, он се буди и сега, нели, као, почиња да сонува за како лета и како и гледа у неговите. Не, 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 тоа беше дуре у комата. Нели, дуре беше у кома, сонуваше како паѓа. Да, сонуваше како паѓа и слушаше гласот: "Летај, летај." Нели? Триоката врана, гледаше триока врана, што му викаше: "Летај, летај", дур паѓаше. Да, да, да. Не, добро, да, не, окей, сега ги сањаше, уствари, пардон, ги сањаше волците, сањаше дека се имаат вратено змејовите и А, да, тие двајцата. Да, тоа беше главно. Да, да, и да. Дека доаѓа, нели, за Фрејс. Што Биг Волдер беше помалиот. Да. Да, Литл и Биг Волдер доаѓа во Винтерфел. И тоа. Да, Биг Волдер беше помалиот, Литл Волдер беше Да, му раскажа приказни, ама, да. Да. И да, они доаѓа и Оша, нели, као му кажува, нели, Да. што сонува и Олд Нед му раскажува. Дека има Да, почна. комета и дека, нели, тоа значи дека змејови се враќа. Да, и да, и он си ги има Wolf Dreams-овите. И идемо на Арија пак, и, нели, продолжува на, главно, продолжува на нејзиниот пут и се наоѓа со Џекин Хангар и другите двајца у занати, нели, им дава вода, пошто бара, она, зашто не е, и доаѓа Gold Cloaks да трча по Гендри. Знаеш што трча по Гендри? Океј, првин, што се Gold Cloaks? Gold Cloaks? Ќе викамо полицајци, океј, зашо у превод е златни наметки. Океј, Gold Cloaks се, океј, фактички као Ама ќе викамо полиција, полицијата, зашо на тоа King's се. Landing, као City Guard, главно. Да, полицајци. Да, океј, да. Доаѓа полицијата, и он нека мисла, нели, дека доаѓа по Арија, овие ги отерува пичко матери, вика, не, Зашто има? Дојдов смо за Гендри. Зашо има дојдено по Гендри? Зашто ја копиле. Не спомнав. Иако самиот не знае за тоа. И он е зачуден, да, кој доаѓа за него. А? Зашо Gold Cloaks го брка? Да, и зашо тоа Зашо беше? Зашо копиле, ама и Серси ги има паратено. Па, да, Џофри, не спомнавме. Да. Ги има пратено. Може Џофри или Серси, кој беше? Не беше Џофри? Да, да, Џофри. Не, мислам дека е Серси. Да, Џофри ги има пратено. Те не се сеќавам. Може би две? Не, па затоа Серси ги има пратено, зашто Џофри не знае за тоа. Да, не, не. Беше у Џофри не знае за тоа. Џофри ги пратил и дека, да, Серси немала појма, у книгата беше Серси ги има пратено, мислам. Па, да, ама моментално единствени што ги имаат информација се тие двајца, нормално. Варис и Литлфингер, мислим дека. И Станис. Да, и Станис. Станис им кажа, Станис прогласува дека не е него, дека не е детето од брат му. Да. Ама нормално прогласува. Да. Ама кој верува, кој не верува, зашто многу тоа го смета дека го вика само заради да има право на тронот. Разбираш? Да. Да. Не, не мислеше дека ќе се извади. Џофри е глупиот. Не, ни и Џофри не е глуп, да, туку е психопат. Ама што сакаш од Да, зашто Нед беше глуп. Да. Да, јеби го. И ја, зема и да го брка и он зема како масакар на Да, зашто и он, да се, да кажем, значи, не знае. Него, и не знае. Овој, као го спасува, мање више. Зашто детето е ковач. Па тоа, детето е селски ковач. Да. Толку знае за себе. Добро, градски ковач, ама да, ме разбираш, ковач е. Не се разбира од ништо друго, не знае ни да пише, ни да чита. Кур, ја не сум ништо крив, мене само мојот господар ме избрка онака. Ме избрка, because why the fuck not? Да. Да. Океј. Океј, наредниот чаптер. Океј, у наредниот чаптер почнуваме, нели, Џон, и овдека више учимо за кој е уствари Ејмон. Зашто Ејмон претходно, нели, го знаевме за чор слеп човек, и сега више дознаваме уствари која фамилија. Зашто, нели, кога идеш на север, го оставаш презимето и сите титули што си ги имал. Кој бил Ејмон на времето? Таргериен. Поточно бил брат на кралот Ег. И станал мастер и мејстер и можел ко, нели, да стане крал, ама он го има одбиено тоа, зашто, нели, ветил дека ќе биде мејстер. И он бил цело време, нели, у комуниција со Таргериен, само да. И еден од примерите, нели, као на Џон, нели, као, без разлика, дури целата фамилија да умре, ти ќе седиш овде, си ветил. Да, то, си дал заклетва. се заколнал, да, и тоа и ќе ја држиш. Богови. Нема бегање од старите богови. Ама да, и после тоа идемо кон Кейтлин, the most hated character for no reason, I love the girl. Да. Му фактички зема браќа. Кейтлин е најхейтана? Да, без причина. Океј, не без причина, зашто го мрзи Џон у првата книга. Ама у таа првата книга, толку ствари се дешаваа на женава. Заслужува, океј? Заслужува малце мрзи некого. Да, ама и него ни мрзи по стандардите на тоа време. Као, океј, океј. Серси рече дека ако он го донесе неговото првородено дејче у главниот град, дека он King's Landing. Да, дека, добро, нема ништо да направи, ама она може да има инцидент. Така да, yeah, she's good. Океј, и тоа што прави сија, што го брка, нели, Гендри. Да. Да, некад пратила Кейтлин луѓе да го тепаат Џон Сноу. Не, буквално, као, нели, Џорџ Р. Р. Мартин вика дека единствениот пат кој била mean активно спрема него, нели, Брен кој паднал и тој изаш беше као, нели, изнервирана, не спие, она, и she just fucking snapped. А инаку дека само тога бил, инаку го третирал, као, she just didn't pay attention. That's it. She ignored him. Небитно, добро, да. Да. Океј, и шо прави Кейтлин? Добро, да. Кейтлин, Кейтлин, нели, тргнува на југ. Да, тргнува на југ да се трита со Ренли, а во меѓувреме Роб, нели, праќа некој да, со еден од фрезоите, Серси да ја однесе peace terms. Со, да, нели, да, peace terms, зашо он е ка, татко ми умре, ги имамо осигурано северот, дај да се договориме, да, ги има Џејми, да, уствари, нели? Го има Џејми. Они тоа сака највише. Сака да замена Џејми за Санса и Арија. Да. Зашо они, колку што знае, и Санса и Арија се заробени од кралицата, нели, од кралот, подешно, од Џофри. Така да, они праќаа, нели, писмо. Го праќаа Фреј, нели, зашо е братучед, технички им паѓа на Серси. Да. Тој што го праќа, нели? Не, го праќа. Да, уствари, да, братучед на Серси. Го праќа да. Лорес Фреј. Да, нели? Паѓа братучед со неа. Да. Да. После Тирион, да, Тирион. У прошлата книга, нели, имаше многу предавства, да, и многу политика. И тој што беше главен, што стигна на позиција, нели, главен полицаец, да, Тирион го праќа на ѕидот. Утепа еден куп деца у меѓувреме, плюс тоа. Да, да, нели, тражејќи ги копилата, копилињата. Да, копилињата и, нели, кој у меѓувреме и трга еден од како главните сојузници на Серси. Да, да. Значи, Тирион кој доаѓа, гледа да ги исчисти, тоа да ги среди, зашо има еден куп луѓе што се од Серси, што се од прошлиот крал. А? И што се лојални само на Серси, се психопанти. Да, не, не се добри за таа позиција, ама ќе слуша све што им каже Серси, затоа ги оставаме, нели? Yeah, exactly. Да. И да, и после иде Арија и продолжува, нели, со путот и бега, нели, од тие што ги брка. Да, да, сите, нели, да. Сите бега од шумите, влага више у територија кај што е опседната со војна, кај што се води војна, нели, влага више у Риверлендс, да, полеку, кај што е више војна. Че, и, нели, има после дело кај што тоа многу хубаво опишано, така да ќе збориме повеќе, да, тоа за И се доаѓаме до Давос. Главниот POV на Станис кампот. Да. И, да, и гледа како Станис добила нов интересен меч. Да, ова баш, нели, преска зборевме, нели? Боговите не го слушаа, не му помагаа, и затоа, нели, ги ваѓа статуите и ги пали. И, нели, од статуите го ваѓа Lightbringer, што е запален меч. Од, технички, не е тоа Lightbringer, зашто тука е магичен огнен меч, обичен. Ама го вика Lightbringer, зашто го тража вистинскиот Lightbringer, што треба, нели, да е од Валеријан сил и никад да не се гасне во она, не знам колку беше точно. Ама да. Да, и он го повлекува, нели, од статуата на мајката, нели, зашто легендата на Зор Ахај. Да. И све тоа. Ама да, и Да, го праќа на сите писма сега овдека дека Џофри е, нели, копиле. Да, дека копиле и дека тој е правилниот крал и дека сите треба да се негова страна. И го праќа на сите. И доаѓа Тион. Тион па беше пратен од Роб у прошлиот чаптер, да иде у Iron Islands и да ги собере као флотата неговиот татко за да им помогне, нели, Да, против на северот. Кралската флота. Да. Да. Им помогне на северот. Ама Тион одамна се нема вратено наместо дома. Тоа, да, ама као, мислим дека беше као 10 Така години. нешто, да. Или повеќе. Ама да, и татко му е као, а, северот Не, не, не. Сега е време ние да ги нападнемо. Не, добро, да, тој дел. Ама, како се срешава со сестра му, интересно. Се, доаѓа тој и вика, јас сум господар. И Дејчево доаѓа, не го познава, вика, а, господар си, е па ајде да те качим. И он почне да флирта. Зашо он е sex obsessed тип, само као, I can hit, I can hit, I can hit. Да, ама тој му го кажа, нели, кој ќе стигна више замокот. Да. Нели? А, искрено, ја сакам Аша, Аша е чед. Да, like, that's the funniest shit ever. Да, не, ама, тоа ти викам, кој introduction, што беше најжално, бев ка, fuck, данчи, ама пак Джейми, Серси situation, ме разбираш? Ама фала Богу, немаш, фала Богу. Фала, фала Богу, ама Аша, Аша. Јаро у серијата, зашо се глупи, ама да. Да. И Тион толку лошо се сеќаш, па се беше ка, fucking да, сестра ми се беше. Да. А, Тион, што е најжално, Тион нема пауза. Знаеш кој ќе почне, нема пауза за Тион. А. Не, братот е доле, ме разбираш? Братот е доле. И свите уште повеќе само го шутира. Да, и добро, и се идеме, окей. Новородената мајка на змејови. The reborn, the unbroken. Да, ама пак. Ама има змејови, да. Ама најглупа ствар. Кому текнува да иде у пустина? Знам дека за да ги избегне другите, ама добро. Нели, Карв дека е. И дека, нели, може да иде тамо за шелтер. Да, да. Што не може да ја буниш. Не, не, да, и поче, нели, кометата га прати. А, кометата. It's a good sign. Let's follow the comet. И после, нели, е Џон, нели, да, The Great Ranging, собираа свите и, нели, тргаа на север. После ова, да, тргаа на север и таму, нели, и проаѓа низ као напуштено село. Нема ни луѓе, ни ништо. Да, празно село. Знае. Да, празно село и се Ја, зашто знае дека треба да е пуно. Да, и се идемо кај Арија. Арија, они уште, нели, бега од луѓиве, ама не може да продолжи да бега за секогаш и овој пат сега више ги стига. Да, зашто поточно, дали влага у напуштен замок, куле, како сакаш речи го, куле, кале. И доаѓа војска од Ланистер. Нели? Доаѓа војска од Ланистер и го пали замокот. Да. Да, и го пали замокот. И у меѓувреме, она друг пали, нели, овие што се тројцата у, затворени, да. Што се у кейџот? У кафезот. Затворени, она ги пушта. Да. Што е битно. Ама да. Да, и она Гендри и Хотпај се крие. Хотпај другиот, нејзин другар. Што е таму. Ама сите други умира. Да. И Јорен. Жал. Да. Добар човек беше. Да, добар човек. И, нели, почиња со прегерот на ова, на Арија. Да. Добро, и после Тирион, нели, стандардно е, а, јас сум Hand of the King. Да, нели, поточно свите ги собира, така, да, исто, нели, Варес му ги кажува тоа на тајните тунели. Да, за да може да ја води Шеј, неговата љубовничка слеш проститутка, до неговите chambers. Да, и пак проаѓамо кај Брен, ова е релативно кратко, нели, зема и само као примал господари од северот, дека, нас ни треба ова, нас ни треба ова, па. Boring. Да, зашто дека, ама, окей. И многу се малку и тие што се, или се многу стари, или се деца, или се жене, зашто, нели, Да. повеќето отиднаа со брат му на југ. Да, и прв пат овдека, чекај, уште една ствар. Овдека прв пат слушаме за проблемите што ги ствара Болтон. Како они се Што им е грбот? Многу добродушни, многу добро ги третираа својот народ. Да, fucking човек без кожа. Човек како е као свртен обратно, така беше. Со главата надоле, не? Тоа у серијата. Тоа е серијата. У книгата е само као скин човек. Типо? Као, не, не, типо, као има типо. Не е тоа. Ама да, и после Да. Не е важно. Скин човек, не е важно каков. Ама да. Тион. Што Тирион после многу добро ќе го запозна, ова не Тирион. Тион многу добро ќе го запозна. Ама да, ама да, следно е као едно од као најпопаметните работи Тирион што ги прави. Знае дека некој од као каунселот и кажува на Серси. Се како да го извади тој што кажува? А, Да. Кажи им на сите три што ги суспекташ различно нешто и види кој од тие три различни нешта ќе дојде до Серси. Тој те издал. На, како беше? На Пајсел му кажува дека негова, од Серси ќерка е, Марсела ќе ожени за, ќе прати у Дорн. На Ири. Литлфингер му праќа дека ќе прати у такво Ири. Да, у Ири, а на овој, како се викаше, Верис му кажуваше можно е. У Тајрелс ќе ја прати? Или, не знам кај беше. Да, мислим дека Тајрелс беше. Да. Зашто, нели, на сите ја праќа на различна, демек, као локација да направи алијанса. Да. И многу јасно, нели, после тоа fucking Серси му валя и вика: "Ти, кој си ти да ја праќаш ќерка ми у fucking Дорн?" И ја дека, а, окей, знам кој е предавникот, cool. Епа, well, ја праќам у Дорн, fuck you, I guess. Да. Нели, у меѓувреме Донтос, пијаницата, нели, што беше преска, и вето на Санса дека ќе ја спаси, нели, у меѓувреме. Да. И Арија и нејзини другари се фатени од, нели, од Ланистерите и ги носе у Харен. Ги носе у Харен. Ги носе, а? Не, ги носе у Харенхол. Да, у Харенхол ги носе. Не, пардон. Не ги носе у Да, да, не, ги носе у Харенхол, што, не знам кој ги имаше Харенхол, ама беше од овие, од Џофри луѓе, ме разбираш? А Болтон ќе дојде после. Ме разбираш? И само војската ќе ги збрка, ќе ги збрка војниците, а што се тука тие што работаа, нели? А, да, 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 ќе ги оста. Да, си. За некој треба пак, Харенхол е огромен, некој треба. Не. Не, не, не снимено. Да, не, окей, нели ги носе у Харенхол? Да, окей, да, се сетив. Да, и доаѓа Тајвин, она го праќа некои луѓе да утепа Џек Нагар, и после тоа доаѓа некои Норсмен намерно се фатени, па излага и Рус Болтон го фаќа и после тоа. Да, окей. Да. Трга на кај Харенхол. Ја, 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 окей. Небитно. Да, небитно. Да, и ги фаќа и ги носи од Харенхол. Да, и Тирион дознава. Не го спрема Серси, туку, уште не го спрема, туку, нели, он иде, он го спрема, нели? И да ги проверува као се прае. И нели, тие сака, не знаемо зашо, ама многу добро ни иде рецептов. Обично не ни иде ваке. Да. Пише, ама да биде работа, нели? И оние сака, многу добро е, многу е добро. Добра е работа, оние се зачудени колку добро им иде. Да, не, зашо им иде толку добро, вика? Пишано е. Да. Да. Ова е обратно од Lord of the Rings, нели? Зашо Lord of the Rings светот губи магија во полеку, Да. нели? Затоа елфовите заминува. Овдека се враќа магијата. Океј, да. Добро, има три, зашо, нели, знакот од Таргариен заради Егон да Конкорор имал три, така тоа мора да се три. Змејови се, као магични суштества, нели, сега Дени роди три. Точно, роди точно. Три, не едно, не две, три. Да, мора. The dragon has three heads. Ама да. Не, ама да. И да. И нели она има три змејче, нели, да, автоматски, да, магијата нели се враќа. Доаѓа. Да, исто, тие се од врата што е мочуриште, што е под власт на Северот, што, нели, зборевме, нели, ке, да, има собир Божем од господари тоа, ама све се пензионери или деца, и овие се деца, за жал. Да, да. Што никој не може да го најде, зашто цело време се движи. И, океј, Мира е Мира, дејче. Што имаш за Џоџин? Џоџин треба да нагласиме дека е исто ка, нели, Брен, може да има тоа зелени соној, Да, да, така ги вика. Green Волчи или зелени? Зелени, не, тоест, Wolf Dreams и Green Seers. И Warging. Да. Да, и он има соној, може да види иднината. Да, он има. Да, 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 од Старковите се Wolf Dreams. Да, да, да. Од Старковите се Wolf Dreams. Да. My bad. Да, се враќаме на Кейтлин. Он стига кај четвртиот крал. Да, зашо Џофри, Станис, ова, Роб и четвртиот. Се согласуваме на тоа, океј, да. Ренли? Ренли! Има војска од Тајрел. Значи, да, од две кралства, па точно два региона, нели, седум кралства. Да. Така империја, нели? Дефинитивно, да. Да. Со Тајрел. Да. И кај што иде со принцезата негова, нели, од Тајрел, кралицата се, да, све, допира у секој замок има турнир. Два региона, да. Ова е еден од тие турнири, кај што доаѓа, нели, Кейтлин. Да. Да, и за да избере нов Кингсгард. Не, тоа не е најлошиот дел. Најлошиот дел е, нели, кој ќе се затвора у шаторот и кој ќе му го ваѓа оклопот или му го ставаше, не памтим што беше. Само, нели, само со него свеки ден и свека вечер му го става и ваѓа оклопот. Да, така нешто беше. Да, да. Оклопот, дефинитивно. Ама да, ама да, и во едно од тие турнаменти исто победува едно исто од моите омилени карактери, Brienne the Beauty. Да. Да, исто, исто. Дан, знаеш кој Да, паѓа ка дедо или прадедо, не сум сигурен. Данкен Високиот. Што е најдобриот Кингсгард некад, што добија своја серија. Let's go. Не, океј, ова е после, нели? Ова е у иднина. У Storm of, нели, Storm of Swords, Џейми кој ќе ги отвори страниците, кој ќе го отвори, нели, белата книга. Нели, а да, Лорен, свите ќе ги победи. The chess. Free for all, free for all. Ама да, и он ќе го победи Лорес. Лорес ќе го победи, нели? И она стана Она ќе плава, плавата, да. Нешто таму, не Она ќе им беа матер на сите и она ќе да, Ренли, сакам да сум дел од твоето виножито. И она ќе рече, sure. Sure. Yeah. Да, плавата, зашто е плюс од Тарф и Тарф е познат по плавата боја. Да. Да, и после идемо на Џон, The Snooze Fest, стига до Крестен Скип. Фртот. Да, и тоа е има, не е напуштено и мислим дека беше ка не, повруче кај него. Или како беше, не знам, ама нешто имаше, нели? Убаво беше објаснето што кој доаѓа дека кој влага одма кај вратата нешто е чудно. Да. Уште пред да ги видат децата и жените. Да, да. Да, дека е повруќе. Да. Да. И Сем, Да. нели, другар му на Џон, кога ветува на една од неговите ќерки слеш жени дека ќе помогне да избега. Ау, Да. Да, и после, нели, Тирион пак, и нели ги носи ова, и ова, нели, ги добија термзоите. И му праќа као, нели, алтернативни термз на Роб. И во меѓувреме го fucking го фаќа Мејстер Персел и вика, Да. Што, сега стигаме, нели, до Арија кој стига у Херенхол, уствари. И таму е, нели, га тера да бие, да чисти. Така, чистеше. Да. Да бие, да чисти. Ја, и мање више. Мислам дека ова е покасно, нели, кој ќе и добие тие трите имиња. Да, кој Џакен Хагари ќе ги представи. Да, да. Да, и после тоа Денерис стига до Карт кога го замислуваш ти? Роберт е цркнат и он дека, "Fuck yeah, ќе го уцапа татко ми мртов. Let's go." Да, ама, нели, тие трите ѕидови. Ја баш го замислям, знаеш, од Месопотамија што се тие ѕидовите плавите со зверовите. Искрено го замислувам нешто, нели, опкружено од пустина и у центар, као еден куп ѕидови, позади ѕидовите, нели, оаза огромна полна со луѓе. Ја, ја, па затоа, буквално затоа. И секој имаше боја посебна, не знам каква би, ама да. Да, дефинитивно. Да, искрено, фер, фер. Фер, искрено. Да, па да, нели се објасни, нели, као на секој ѕид нешто беше нацртано. Плюс. Мислам, па, нели, правеа муабет, шо, како уште не го отвора, не му е скроз отворено, ама, нели, ваке таке, онаке, нели, и ти можеш да сонуваш, можем и ја, да, знаеш, исти слични сонови имам. Брон, со помош на Џоџен, такви муабети, знаеш. Го отвара своето трето око. Да. Не, бе, уште не. И, нели, Тирион почна после тоа со Ленсел, нели, да добие некоја информација дека Церси пробала да спие со него, нели, проба да блекмејла за да ја шпионира, нели? Не, не на брат ми, на татко му, мислим дека беше. Чекам на татко му. Да, и он Зашто, нели, од Тајбун свите се плаша. Yeah. Да, он ја блекмејла, нели, ко стил, ако не кажеш, тоест, ако не ми кажеш се што праве, ја ќе кажем на ова, на брат ми. Или така нешто. Да, на татко му, да, на татко му. Да, татко ми, знаеш што после, нели, има со Кейтлин. Да, да, знаеш што ќе направи. И он вика, ќе ти кажам све, само на Тајвин не му кажи. Кажи ти све. Ама да, I like Tyrion. The outer insert. Да. Ама да, и Арија, не, прво Арија, нели, зема го наоѓа нашиот драг пријател. Пардон, она, нели, кога, нели, рековме, спаси, нели, тие луѓе од кафезот, се едниот се појавува, вика, "Hello." Да. Од смртта ти зеде три луѓе. Да. Сега ти мора на смртта, ја ќе ти помогнем, на смртта да ја вратиш три луѓе. Да, ќе ти дадем три живота, да, што три живота спаси. Зашто треба да си фер кон, нели, два, ама добро. Тоест, богот на смртта. Да, и ваќе, нели, го сетнува нејзиниот future arc. Да, и сега доаѓаме до fucking судирот меѓу три кампа. Добро, технички два. Праската. Да. Двата Baratheon Brothers, нели, и да се гледа и у моментот, нели, и ова Кетлин ги наблюдува, нели, у моментот, но малце ова конкретно, нели, зема такво, Ренли зема праска, да, Ренли зема праски, Стенис мисли дека нешто после гледа праска и, нели, нешто му збора и после, у иднината после ќе биде само Ренли, Боже, толку да ми јебе матер со една праска. Ама окей, кој имаш брат таке, значи, само брат ти може да те изнервира со најмала ствар, ме разбираш? Ја мислам дека сум смирен човек и све, ама брат ми, ако ме погледне лошо, сум ка, шо ме гледаш таке, зашо ме гледаш таке, шо направив, шо ти згрешив, ме разбираш? Јас сум најстариот, ама добро, го разбирам, го разбирам. Сум бил во таа ситуација. Изнервира. Сум бил во таа ситуација. Само што ја не сум го тепал брат ми. И то најмалиот брат, и то најмалиот, а ти средниот. Ух. Шо доаѓа? Шо ми предвидуваш, Виктор? Шо ми предвидуваш? Ма шо ќе ми дојде? Шо ќе ми дојде? Што? Да, чекај, Виктор, чекај, доаѓа. Што знаеш ти што ја не знам? Ама да, и Кейтлин е као, ве мол. Што Кетлин нека, моравте да направите договор овдека. Ама двајца Многу сте идиоти. Деца, буквално мислете сега, деца сте. Ама не би. Немате видено војна, што е? Да, и Кейтлин е као, глупи сте, смирите се. Тоа за, поише, мислете тој се за Ренли, зашто нели со Ренли, со неговиот камп, и вика, немате видено војна. Ше, окей, уште една ствар да кажем. Нега ни малтретира самиот. Да, тоа не, тоа е најжалниот дел. Џофри, нели, ја малтретира пред целиот fucking корт, зашто како смел брат ја да победи борба и ја малтретира. Да. Да, не ја малтретира. Го праќа еден од неговите чувари да ја малтретира. Да. Да, негова, да, од неговиот Kingsguard. И она, нели, приплачува, нели, као, не сум крива, као, извини. Не, да, се реално сирот, дече. И да, ама фала Богу, а, не, у ствари, да, да, тој е, да. Како може жена ти да ја третираш ваке? Да. Треба да ти е жена. Ренли умира. Она не е ни крива, ни дужна. Еј. И тоа умира, и тоа, мислим, умира, умира, ама има тука присутни луѓе, и тие што се присутни тука не знаат како умре, што човекот само умира, и сите го гледаа ка, нели, две жени, да, и кралот мртов, и сака, утапа ја кралот. Или сега, бегај! Ја сенка, и он бегај! Цркнува, и Бриен е fucking ка, не, љубовта моја умре. И они се као да, и они као fucking бега, бегај, не сме криви дужни, ама. Не, тоа серијата, у книгите не, мислим, е сенка, ама не од кај се сенките. Actually, не е спомнато од кај се, ама е објаснето дека Станис изгледа безживотно, како да ти кажем. Не, не сеа, нели, после тоа, после кој ќе прата или, нели, второто у Storm's End, нели? После тоа објаснето дека, нели, безживотен и, нели, да, да. Мелисандра вика, ако го направам ова уште еднаш, да, да, Станис ќе умре. Да, да. Не, не, да, кажи. Да, не, и у книгите, ама у книгите е посочено, ама не е нагласено. Да, да, да. Да, да, да. Се согласувам Да, тука. Не, не, и на тоа реално не ми се свиѓа тој дел од као серијата. Знаеш, нели, као, damn. Нели, као Со Џон. Да, да, не е нагласено. Ко боле, ја мислам дека ваќе, нели, ко боле, ко left to interpretation. Змејско стакло. Да. Ама, да. Не, да. И, нели, во следамо, продолжувамо кон Џон. Да, и стига кај Feast of the First Men. Каде што наоѓа ножиња направени од обсидијан, или како што го вика, змејски, да, змејско стакло, и наоѓаат мистериозна, како се викаше, horn. Труба? Да, у наметка од као некој од нивниот ова. Да, со тоа, Да, не, завиткани со кажа. наметка. Да. И, нели, и да, ножовите, тоа го најде. Да, стражари. Да. И, нели, се враќам кон Брен, и он збори со Џоџен, и Џоџен му вика, а, да, според твоите сонови ти ќе умреш. Да. Да, нели, Брен на Џоџен, Да, ти ќе умреш. Ќе умреш. Ќе умреш. Да, Океј, да, да. зарем нема Да, сите да буквално умреме? Сите ќе умреме. Да. Сите ќе умреме. Ама ти побрзо. Ти побрзо Да. од мене. Да. Ти пред мене ќе бидеш. Да, и нели, као Тирион дознава дека Ренли е, после, нели, следно доаѓа дека Ренли е мртов, вика: "Oh shit. Oh shit, штом Ренли е мртов, Стенис доаѓа за нас, сигурно. Петар, Петар, мало прсте, иди со Тајрелозот, нешто прави, жити Господ." Нели? Не прави нешто, жити Господ, туку иди направи договор. Има кралица, па, нели, принцеза што може га жени му. Да. Иди прави нешто. И не, да, сем Тион, нели? Да. После се Да, сори? Се враќаме тоа на Тион. Да. Тион се осеќа ка генијалец. Да, генијалец. Он, нели, продолжува со план на татко му, зашо he wants his daddy to be proud. Уху. Daddy issues. Е. Ама да, и зема, нели, као, иде као, фаќа, нели, као, ова, као, нели, као, фаќа, нели, војска. Војска. Иде да го фати Винтерфел и он се осеќа: "I'm the biggest brain. I'll make daddy so proud." Иако му е наредено да не го прави Да, да не го прави тоа, да седи мирен. Иако му е наредено да не го прави тоа. Да седи мирен, да. И, нели, Бейлон, татко му се прогласува за петтиот крал. И затоа, нели, војната петте крале. Да. Да, да. Да, и тедно, нели, Арија, и Арија, нели, зема, се појавува, нели, као Нели? Се одлучува да го искористи првото име, што Џеке ни го има дадено. Тоест, конкретно, има, не е тој што го, Вис беше, нели, тој што ги малтретира сите луѓе. И у Харенхол таму ем, нели, ги Да, надлежен, Да, надлежен. И вика, утепај го, утепај го, тој што ги малтретира сите луѓе, вика, done. And he dead, he just dead, mysteriously. Не, имаше нешто објаснување, ама не ја памтим, ама да. Yeah. Нека, mysteriously dead. Тука имаше нешто ка се сопна и ги скрши главата, паѓајќи по степенице, нешто така Да, беше. Сакам да кажам, као, нели, има умрено, ама ка, нели, никој не видел, никој не е крив, у тој стил мистериозно, така да кажам. Не, имаше објаснување нешто, ка паднал по степенице, така нешто беше. Имаше луѓе што го виделе нешто, не знам што беше. Ама да. Е, да. Мртов е, мртов е. Да, he dead. He just so dead. Ама да, и, нели, Кетлин, нели, се враќа после у Риверан, и, нели, Едмюр се спрема за борба. Да. Да. И да, тоа е тоа. И се враќаат, нели, стигаат, Тајвин почна да се повлекува, нели, Тајвин почна да се повлекува Херенхол. Да. А, и у меѓувреме у Риверан доаѓаат као, нели, коските на Ед, Да, Нед. Едар. Да, па на Нед, нели? Да. Едвард му е цело И се враќамо назад. Да, се враќамо, нели, као ке Денерис, нели, од нејзиното корф, карт, небитно. Карт. И таму, нели, наоѓа една многу мистериозна личност. Да. Да. За кој што луѓе имаат, нели, многу шоколаде, Којф. Квајф. Квајф. Квајт, вајда. Вајда, не памтим како беше. Нели, дека, и кажа, нели, као неколку prophecies, и, нели, после ќе ја сонува и се, нека треба да иде у Asshai by the Shadow. Actually, многу cool локација, мислам. Не знам, немамо никаква информација. Знаемо дека окей, имамо нешто, нели, од книгата The World Book, ама да немамо оваа книга информација. Да, да, нели, само знаемо дека е Само знаемо дека тоа, и тоа треба доволно да каже. Да. Ми да, и, нели, Тирион, нели, ја праќа Марсела Дорн, почиња рајетот у Кингс Лендинг. Да. Фактички, нели, која ја испраќа, нели, и, нели, сите луѓе, нели, fucking гладуваа, Стенис го има блокирано градот. Да, ги има. И кога ја Џофри. Поточно, да. Тајрел произведува највише храна, што се на друга страна на ратот, така да не им продава јадење. Градот сам по себе не произведува доволно храна и најчесто увезува преку море. Да. А на морето има морска блокада од Станис. Така луѓето се гладува. Да. Има правише ствари за да фатиме све. Јако, не може да не го кажеш. Ама не, и све е поврзано. Сега, нели, гладуваа луѓето. Зашо гладуваа? Чекај, имамо 5 минути објаснување само за тоа. И, нели, као, зема, нели, го гаѓа некој Џофри со fucking гомненци, он дека: „Утепајте ги сите!“ Што е лошо, лошо е, лошо е. И луѓето нормално ги напаѓаат од убајна. Ги напаѓаат од убајна. Да, ги напаѓаат од убајна. Буквално како главниот поп, папата на нивната религија умира. Санса за малце да е силувана. Да, друга дама, нели, имаше што да силува. Да, што зема и ја силува и после останува трудна. Има, нели, еден од малите Тайрелс е исчезнат и више никој го нема, Тајрик Ланистер го снемува, Тирион за малце се спасува, и Санса е спасена од The Hound, Санса Clegane. Кучето, кучето, кучето ја спасува. И, да, да га спасува. И, ама ја, она као, damn, брат, луѓето гладуваа и ти fucking врати и ми као да ги утепаш сите, зашто гаднеа со едно гомце, као, what the fuck, брат? Да. После, нели, се враќаме на Давос. Да. Е, овдека е тоа што зборев. За да е Storm's End е замок и е напред за да им тера инат на боговите. Нели? Да, буквално. Да, има магија. И во секоја смисла на зборот. Има магија еден куп на него и генералот не се предава, а сака да го утепа. И Давос мора га однесе со брод под, нели, ѕидовите ја пројда, па за да може да го утепа исто кај што го утепа Ренли, Мелисандра. Затоа знаеме дека Мелисандра го утепа, зашто, нели, на истиот начин го утепува и што е главен заштитник на замоков. Да, и да, и тај го кладна и као, народот као дете од сенка ја нека, да, ова се fucking freak the fuck out. Нели, братот, fuck, заш мене ме пратија? Заш мене? Да. Океј, забравив нешто за Давос, ама ќе збориме после за тој дом. Мислим, да, тоа е, ама не, мислим, мене ми текна нешто друго, ама да, зашто, да, братот има претходно правена оваа работа, има, нели, шверцувано храна, ама ќе збориме друг пат, зашто правише, ќе биде долга епизода, ама. Бивша работа било шверцување. Да, ама, за казната, забравивме, ќе збориме после. Да, да. Океј, да. Инаку, имам предлог. Пауза. Не пауза. Ама да збориме, нели, да збориме, не, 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 ќе збориме после за казната. Да. Зашто, нели, после борбата, нели, има за казната, не шо му е казната, нели, има тој дел, знаеш кој, да не спойлерам. А, да, да, да. Да. Да, да, океј, да. Ама да. Шо почнем пак со Џон Пец? Да, нели, као, и го утепаш и, нели, ова е битно, може таму, нели, као е Едрик Сторм, еден од другите. Да. Да. Од Врожлиот крал. Што има, и го има спомнат на Генди во серијата, ама тоа ќе дојдеме подоцна. Да. И е, да, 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 нема нели толку ликови ги спојува овона. Ама да. И да, и доаѓаме, да. И доаѓаме до последниот чаптер што го кавернеме во оваа епизода. Оваа епизода, за жал, ќе биде two-parter. И кај што Да. Да, Game of Thrones. Заш морам да нагласим таке дека ова е тоа песна A Song of Ice and Fire, што после ќе правиме и за Game of Thrones, за серијата. Ќе збориме, нели, тогај дали е добра адаптација, што се дешавало, што се разликите. И најверојатно нашиот едитор ќе биде тогај со нас, ќе прави он муабет. Ќе видиме така, да. Ама затоа морам да нагласим дека е различна. Да, без да ги има читано книгите. Да, како човек што прв пат. Затоа морам да нагласим дека е со книгите. Да. Да. Ама да, океј. И, нели, Џон Пет, нели, тој кога доаѓа еден од легендарните стражари, да. Лидери од The Night's Watch. Корен Хафлин. Кој што има утепано толку fucking ова wildling, што кај лудо, кој се плаша од него. Ќе збориме. Да, ќе збориме после, нели, наредна епизода кој ќе И сите знаат кој е. Да. И Џон е као, Да. Сакам и ја да бидам извидник. Ве молим. Ве молим. Мислим, окей, има и други што ќе се спасат тука. Искрено, сакав оваа епизода до тука стигнемо, зашто ми е еден од омилените настани. О, како е напишано. Тој дел, многу го сакам тој дел. Тој дел ќе зборувам тоа е првиот. Да, и тоа ќе биде првиот чаптер на A Little Fat Boy Sam World Arc. Не. Прв од негова перспектива е тоа. Чекај, он не беше. Да, ама не, чекај, да, не е у Storm of Swords, ама е флешбек зашто се има дешавано туека, нели? Да. Затоа ти викам, ова место ми е, го сакам многу, да. Ама добро, ќе збориме за тоа кој ќе дојде, што се има дешавано. Што нели флешбек е. Да. Чекај, уште една ствар за Сем тоа. Ги имаш тоа интервјуто гледано, Сем кинено смеење, нели? А како, брат вика, некој му дошол со репорт дека Сем треба уствари да е слаб, според толку идење, па според толку километража и тоа толку малку што јаде. Би требал да ослабне. Брат, и тоа ми е начин, братов му е реакција, ка, има интервју кај што братов му е ка, брат, како може тоа те ваѓа надвор од реализмот, кој има змејој и зомбиња и све друго? Ќе ти го пратим после клипот. Да, да. Ќе ти го пратим после клипот. Damn, fat boy ain't skinny. Прати ми, може ти се, that sounds funny as fuck. Буквално, буквално, да. Ама да, оваа епизода ќе завршиме овдека. И наредната, значи, сменјава плановите, зашто наредната епизода пак ќе мора да е ова. Да, пак ќе мора да е ова, па после ќе има пауза, две епизоде пауза, нешто друго, па пак ќе се вратиме на ова, ама да. Да, да. Се гледам. И тоа е тоа. Ајде, се гледаме. Фала ви што не слушавте.